Граѓаните бараат, општина Штип реализира, па така голем дел од штипските улици се асфалтирани. Дојде и редот за поставување нов асфалт на улицата Вељко Влаховиќ во населбата Пребег. Ќе бидат реконструирани вкупно 6000 метри квадратни нов асфалт, а инвестиционата вредност е во висина од 4 милиони 200 илјади денари. Претходно општина Штип и јавното претпријатие Исар го решија и водоснабдувањето кај зградите во населбата Пребег. Жителите се задоволни затоа што нивната населба добива ново урбано уредување. Решавање на еден децениски проблем за граѓаните на населбата Пребег, пред се од инфраструктурен карактер. Значи, после толку години, мислам дека овој ден за нас многу значи, асфалтирањето на нашата улица и претходното промена на цевките на водоводот. Во населбата Пребег, општина Штип го реши и уличното осветлување, беше ограден и спортскиот терен, а овде ќе минува и делот од обиколницата, кој во иднина треба да ја поврзува улицата Вељко Влаховиќ до бањата Кежовица.